Каде се институциите? Каде е системот што требаше да не штити? Каде беа тие што седат во своите луксузни канцеларии, а не видоа, не слушнаа? Сите оние што требаше на време да спречат, со својата рамнодушност, со дозволите што ги издале без да проверат, тие му помогнаа на монструмот. Вашата борба за власт, вашите подавања на круната ту на едните, ту на другите, не видовте, не слушнавте, не почувствувате дека пред вас се издига штала, а не замок на монструм. Вашите политички игри, поткупливоста, алчноста, неодговорноста и личните интереси ја создале почвата на која тој израсна. Денес не зборуваме само за правда, зборуваме за совест. Ни се гади од тој свет на купени совести. Нема поголемо сиромаштво од тоа да ја изгубиш човечноста. Тие што со живот ја платија туѓата алчност, тие не ни дозволуваат да молчиме. Застанете, барем со грам жал и сочувство за нашите ангели, одговорно признајте ја вината. Не кријте се зад пресконференции, трибини, митинзи и лажни насмевки. Наведнете ја главата и кажете: „Да, згрешивме.“ Ние не се плашиме. За правдата не се моли, за правдата ќе се бориме. Нема да дозволиме повеќе купување на совести. За нашите 63 ангели денеска врескавме за нив, со нив и поради нив. Светлина за нив, сила за нас, а правда за сите.